Dolgi, denoj prazni, bolka v srce to mi ostana, samo ušte voj sebe. Veruval i nadež imav, kje se vratiš ti, no ostana. Samo prazno vetuvanje, ne vraćaj se, ne budi me, zonu vam jaz, posretni dni, ostavi me, sodušava. Znači, prazen nasmeh tvoj, ja zveruvam, samo ušte vo sebe, ne vraćaj se. Ne vraćaj se, ne budi me, ne vraćaj se, ne budi me, sonu vam jas, posrekni dni. Ne vraćaj se, ne budi me. Браво! Ова е Улица Македонија, драги мои, новото издание Улица Македонија. Ние ви витивме дека ќе го имаме најдоброто во неа. Се потрудивме да го донесеме и најдоброто, а тоа вечерва е нашиот млад пејач Вечеслав Поповски, кој што друштво му прави Марко Деник. Вака сега, тој е толку млад, има само 15 на години, а до сега има освоено многу награди. Има огромен глас и огромен потенцијал. Беше да пее во Холивуд, во Франција, во Италија, во Русија. И мислам дека за многу скоро целиот свет ќе му биде многу мал. Да те поздравам, како си? Супер.
Прва година си во средното музичко училиште Илија Николовски Луи. Освои многу награди, реков дека за кратко време ќе немаш каде повеќе да патуваш да освоиваш награди, но имаш и свои песни. Кажи ми, што е следно на што ќе го работиш? Со моите нови песни планирам понатаму и да правам промоција на нив. И тоа е сега за сега. Да напоменеме дека Вечеслав е добитник на 13-та ноемвриската награда што ја доделува градот Скопје и е најмлад добитник на оваа награда. Ние ти посакуваме многу среќа и да не направиш горди. Е, сега да се вратиме на она што се вика вечерашен гостин на улица Македонија. Ветив дека нема да бидам долга во своите најави, но кога мојот гостин е чиста инспирација, не би можела да го направам тоа. Тој е космополит, филантроп, хуманист, бизнисмен, спортски работник, едно време беше татко на нашиот главен љубав град, сестран човек, кој што некако каде и да се појави во која и да е област на нашето социјално живење, тој носи успех. Многу пати не направи горди кога станува збор за спортот, особено за ракометот, па и за фудбалот, па и за убавите нешта кои што се случува во нашиот главен град. Во последно време е актуелен со својата организација која што ја нарече Човекот пред се, затоа што забораваме да бидеме луѓе во овој хаос и брзине со која што живееме. Она пошто особено го ценам господинот кој што вечерва ќе ни биде гостин, е неговата огромна сестраност на сите полиња, па и на полето на музиката. Кога ги делиме луѓето, дали се бизнисмени, дали се спортисти, дали се писатели, што и да се, сметаме дека секогаш може би имаат способност да бидат успешни само во една област или еден правец. Е, вечерва го имаме човекот кој што е успешен во многу области. Мене ми е многу драго и огромна ми е честа што низ улица Македонија вечерва ќе прошетам господинот Трифун Костовски. Повелете. Добро вечер. Добро вечер, господине Трифун, како сте? Благодарам за прекрасните зборови што ги дадовте на моја адреса. И дали ги заслужувам тие зборови? Мислам дека дури беа премалку, затоа што човек кој што работи на толку многу полиња и секогаш го има истиот интензитет на енергија, заслужува и многу повеќе. Би сакала сега да се упатиме кон нашите позиции. Апсолутно. Мислам дека боемската атмосфера ви е близка. Бедна самата слика на офицерскиот дом побуди веднаш мои сеќавања од не многу далечно минато, или може би за новите генерации многу далечно минато, меѓутоа се уште свежо. Мислам дека вие сте вистинскиот човек кој што ќе ни ги раскажете сите оние приказни кои што беа Скопје некогаш, затоа што го познавате овој град и од онаа позиција кога бевте градоначалник и од онаа позиција кога бевте млад ентузијаст спремен за нови подвизи во животот. Ајде да се упатиме. Повелете. Аааа! Еве ќе видиме. Тоа се тие джентлменски... Гостивот на стари Скопјани. Ете така. Повелете и вие на вашата позиција. Споминавме дека сликата на Скопје со офицерскиот дом, со сите оние магии кои што ги носеше нашиот главен град, онаков како што го паметат, може би, повозрасните генерации, ви е многу близок. Кој ви беше омилено место во Скопје во младост? Во младост најомилено место ни беше Кејот. Кејот покрај Вардар, бидејќи беше се обраснат со костени. И верувате ми, тоа паче од меѓу тогашниот Гранд Хотел, односно денеска Холиде Ин, и Народната банка беше место најпосетено, сем Корзот, уставно кажано. Кога говорам за моите млади години, говорам за после земјотресот, која ги снима офицерскиот дом, која го снима Народната банка, која го снима хотелот Македонија. И меѓутоа, сепак, тие места и понатека ни беа некако култни, не врзуваше нешто. Да, тука беше офицерскиот дом, тука беше Народната банка. И секој пат, сакале, не сакале, тука се вртеме. Значи, Кејот беше нешто најубо, посебно за наша најмладата генерација, која што туку што влегува во живот на тие млади години, онака, тинејджерски години.
И верувате дека тие времења, тие моменти никој пат не може да ги заборавиме. Ќе се седнеше покрај Кео, друштво ќе се соберевме, градски трговски центар уште не беше направен, тука имаше многу куќарки, тука се уште не беше очистено ниту црквата која што денеска се возобнува во центарот на Скопје. Свети Елена и Костадин уште беше разурната, така да, бидејќи не врзуваат нас, старите Скопјани, многу со таа црква. А тука веднаш до самата црква беше и четвртата Скопска гимназија, која што се урна до темел. Така да, целиот тој дел, кој што денеска е Скопскиот трговски, градскиот трговски центар, многу не врзува. Не врзува со едно детство, бидејќи јас сум ново малец, и, односно, сум роден во Ново Мало. Каде беше, господине Трифон, Ново Мало? Ново Мало ви е точно кај позади Црвен крст. Аха, добро. До амбулантата на РСВР, што е позната од минатите времења, една амбуланта, и тука сме ние родени, во едно мало, да ви кажам, во кое што, фактички, асфалтот и сите тие работи дојдоа многу покасно. Сето тоа беше се уште едно, да не кажам, далеко од урбано место за живење, меѓутоа многу убаво, многу близко. Имаше ли разлика, например, во тој дел, кога луѓето се, например, од Дебра Мало, од Ново Мало, имаше разлика во однесување, во менталитет? Нели велат, секој дел на Скопје си имал свој различен... Видете вака, меѓу по-сериозните луѓе немаше никакви разлики. Комуникацијата меѓу нив секој пат беше на вистина на едно високо градско ниво. Е сега меѓу младите имаше некои начини во кои што кој се подобри, дали во фудбал, дали при освојување на некоја девојка, чарим условно кажано од другото мало. Така да такви работи кои денеска од овој аспект делуваат многу романтично. Да, и романтично. И убаво. Па дали ќете какво е малото, дали си добродушни или па ќе ти знате пат, па имаш и такви работи, така да. Како се освојуваат девојки во тоа време? Денеска малку светот е виртуелен, сите социјални нешто се случуваат на интернет, нели луѓево се запознаваат на интернет, во тоа време како беше да се освојува некоја девојка? Па видите, вака, во тие време, кога ние бевме млади тинејджери, обично се имаше игранки се правева. Добро. Во тоа време беа најпознатите групи кои што и ден денес останаа како легенди во нашето битесување, што знам Бизбез, Безимени, Принчеви, во кои што имаше на едно 7-8 места во Скопје игранки, во кои што секоја сабота или недела тие ги правева. На додаток на сето тоа, исто така имаше и понекој пат и матине. Меѓутоа, многу ретко матине се правеше, меѓутоа тоа место каде се собиравме ние младите друштва и објективно тука се запознававме со нашите евентуални симпатии. Или пак на Кеј, или пак на Корсо. Друго место немаше. Секако и во училиштето исто така постоеше таа можност да се запознаеме. Социјалните мрежи не постоева. Едно убаво напишено писмо со убави зборови, убаво стокмено, многу значеше за една девојка да го прими. И бидејќи ние во тој момент, кој што денеска јас го разбирам светот, дека многу работи се менуваат. Меѓу машкото и женското буквално нема никакви препреки во кој што кој прв ќе прииде. Тоа сакав да ве прашам. Тогаш живеевме ние во еден систем во кој што машкото е тој што мора да даде таа иницијатива. Така. И сега знаете што, сега иницијативата е една работа, меѓутоа каков ќе биде резултатот тоа е друга работа. И тие понекој пат порази, понекој пат победи, не правеа многу среќни, морам да кажам. Или не е стекнуваа со искуство. Да не придуваш на нешто што веќе од бизицирано или гледаш дека девојката друг има интерес кон друга особа, тогаш сватиме дека некои работи треба дека, да ги цениме. Мислите дека е тоа заради тоа што денеска жените се повеќе не се жени во вистинска смисла на зборот, туку станува дури понекогаш им посилен пол во таа конотација, па се изгуби тоа освојување од страна на мажите. Не мислам дека денеска со социјални мрежи апсолутно слободата на мислење, слободата на па искажување на чувства е многу поприродна. Многу поприродно. Знаете што, колку да кажеме дека тој патриархален настап или воспитување кој што ние го поминавме сите во тогашно Скопје, колку да
има свој убави елементи, меѓуто исто така во одреден момент го лимитира начинот на слободна комуникација меѓу машко и женско, што апсолутно сметам дека денеска е во многу подобра ситуација се сродени. Е, мислам, се наоѓа. Јас иако потекнам од патриархално семејство, меѓутоа денеска сум на тој план апсолутно либерален и сакам да почитувам слобода и на изразување на мислење, па и слобода на желба. Желба. Зашто мора да биде секој пат машкото, зашто да не биде женското иницијатор? Тоа се работи кои што за нас во тоа време беа револуционерни. Меѓутоа денеска гледам дека тоа станува една нормална пракса и апсолутно сметам дека светот се движи во една добра насока. Младите. Интересно за вас, јас некаде прочитав во едно ваше интервју дека вие на почетокот кога сте биле многу млад, сте имале свој бенд со кој што сте настапувале. Да. И на една таква игранка, забава, како и да ја наречам, сте запознале вашата една сопруга. Да, точно така беше. Тоа е многу интересно за сите они кои што не знаат. Како ги паметите тие денови на музика? Па, музиката ни беше дел од нашето секојдневие. Меѓутоа, не беше фолк музиката или ово сега што е турбо фолк, туку едноставно тоа беше музика која што ние ја примавме од Енглеска, од Западна Европа, од Америка. И забавната музика генерално, и така да тие времења, од времењата на Битлси, Том Джонс, Енглберт Хемпердинг, Джон Роулс, што знам, и ред други, Ролинг Стоунси, се е тоа музика која што автентично одговара на моето време и ние секој пат настојувавме во тоа време да свириме таа музика и да практикуваме. Бидејќи и составите кои што функционира во Скопје, објективно ја негуваат таа музика. За игранки, забави и сите тие работи што беа. И видете, го следевте трендот на аутфит во тоа време? Како тоа изгледаше, господине Костовски? Па видете вака, денеска гледам, полека модата се враќа. Да. Еве, се носат тесни пантони со тесни да не кажам, уз нога, што и тогаш беше исто така хит. Во раните 70-ти години. Тоа беше голем хит, во кој што фармерки се набавува, па после дојдоа едно време звонарки, па после имаше и други трендови. Меѓутоа, во тие 70-ти години имаше едно движење, еден процес кој што се појави преди се во Америка и потоа во Западна Европа, тоа се хипи. Хипи групите и хипи движењата кои што беа. Буквално кој што агитира една комплетна слобода на младиот човек, на младиот дух, да може да се развива, и тие времења ги чувствам како едни романтични времења, во кои што не вратија, односно како еден романтични времења, меѓутоа кој што дада подстрек во поглед практикувањето на слободата, на слободно мислење, слободно делување и слободата на сам, да одлучува сам со себе и за себе. Како беа прифатени тогаш тие револуционерни трендови на хипи мода, на рок-н-рол? Да, видете, вака, ние живеевме во едно општество во кое што беше релативно конзервативно, еднопартиски систем. Да. Меѓутоа, знаете, има еден момент во кој што не можете да го сопрете влијанието на она што буквално е еден тренд во светот. Како што денеска вие и да сакате, со сила не можете социјалните мрежи да ги уништите. Тоа е веќе дел од секојдневното живење. Така да и во тој свет, апсолутно, не само во Македонија, туку и цела Југославија, се створија голем број на групи кои што беа прекрасни групи, кои што и ден денеска пееме нивни хитови и се воодушевуваме на нивната мелодичност, текст, изведба, сите елементи. Затоа сметам дека апсолутно хипи по движењето беше еден пионир во поглед промовирањето на слободата на човекот. Што денеска навистина тоа е еден надграден систем, кој што за мене е многу позитивно за општеството. Завршивте економски факултет и од она што се вика љубов кон музиката се префрливте на бизнис и сте успешен бизнисмен. Како успевате да ги соедините тие различни полиња на интерес?
Па видете вака во Јас и никогаве во... најавив, напоменав дека е многу интересно тоа што секогаш сум замислувала дека луѓето кои се успешни во една област, на пример имаат талент за уметност, имаат талент за пишување книги или се добри бизнисмени, дека тоа е тоа, тие се движат во тој правец и тоа е нивниот домен интерес. Вие никако се проширивте на многу полиња и секаде имавте успех. Тоа е дел од карактер. Тоа е нешто што Да, тоа е веќе карактерна црта, меѓутоа тоа е желбата да повеќе осознаеме за себе и околу себе. Јас уште за време на средно училиште и кога на факултет бевме, ние направивме таа група во која што бев вокален солиста, пејач. И понатака јас испитите секој пат ги слушав со оние графитни плочи кои што тогаш постоева. Ја не можев да се повлечам да учам без музика да имам околу себе. Значи, музиката беше дел од моето секојдневие. Така да, а желбата да застанам пред микрофон беше многу стара. Уствари, верувате, тоа беа времење која тешко се доаѓаше до микрофон или до некое озвучување или до некој систем кој што може да ти овозможи. Видејќи сите потекнуваме од семејства кои што има многу скромни финансиски средства за да можат да инвестираат во нешто што би се рекло еве опрема за некој нов состав. Така да, тоа беше се позајми шо знам, звучник, позајми појачало, па ајте направи игранка, па ние ќе компензираме друго со нешто. И така, се врзуваше некако крај со крај. Меѓутоа, чувствувам дека тоа функционираше на еден, сега ја може би ја романтично гледам на тоа, бидејќи со тоа гледам длабоко во мојата душа, во моето минато. И секако човек со веќе изграден, изоден пат зад себе, кога се навраќа на своите спомени, зависи дали сакате лошите да ги гледате или добрите. Аз секој пат ги гледам добрите. Чувствувам да се наоружам со позитивна енергија. И секој пат давам, може би преголема димензија или повеќе бои во тоа, меѓутоа, тоа е убавината на животот. Тоа е сепак најспецифичното во животот. Да му дадете боја, да му дадете живост и во сеќавањето. Се сеќавате на советите од вашите родители кога почнувавте да се осамостелувате како човек, на што ве воспитува, кои беа оние морални норми кои што секој мораше да ги носи со себе? Па видете вака, мислам, потекнувам од семејство кој што е староскопско, иако мајка ми е по потекло од Гевгелија, кој што ги, мислам, кој е растено во Скопје со сите тие норми кои што важеа во еден еснавски свет, условно кажано. Кој што се знаеше, девојка не може да испадне после кој ќе се стемни. Да, така беше. Понатека, машките, колку да издегуват, може час, час и половина повеќе да издегуват натвор, после тоа мора да дојат дома. Дека се живееше многу скромно, многу поскромно. И дека она што сме го стекнале како еден морален лик, е буквално дело како на образованието, меѓутоа уште повеќе на родителите кои што ни го влејале буквално соинка, она што значи морал, етика и како во животот треба да се однесуваме со цел да не го изгубиме собствениот образ како што мева, а они да кажат, односно собствената личност денеска. И во тој дел мислам дека апсолутно ден денеска, иако моите родители веќе одамна се заминати, само можам да изразам голема почит кон нив, бидејќи на вистина ние сме двојца браќа, изградија личности, кои личности денеска во овој свет формираа собствени семејства, тоа семејство се зголеми и сметам дека со своето воспитување како деца направиа нешто што е најполесно за наше општество и за Република Македонија. А кога ќе се навратиме на моите родители, морам да го кажам тоа дека татко ми како стор скопјенец, тогаш беше со колана најголемата, во нивно време, најголемото место каде што имало игранки, меѓутоа игранки не со електрични гитари, туку со, се било во живо. Труби, во живо.
Кој беше неговата омилена? Тоа ми велеше, вие не знаете да се забавувате. Аха, добро. Како изгледало тогаш забавувањето? Нормално, ги игравме новите игри, кои што се твист и сите тие работи, кои што беа сосема, о кои што веќе немаш контакт со девојката, туку едноставно контакт на телото го имаш. И вика, вие не знаете да се забавувате. И тогаш сфатив дека има една работа која што секоја генерација го доживува тоа на свој начин. И тогаш кога ги спомна боите ги додаваме на тоа романтично време, убеден сум дека и мој татко не би го дал своето време како млад човек за времето што дојде во моје време, а посебно сега за денешната младина. Меѓутоа, ние мора да го прифатиме, тоа е како една еволуција, се како, минува, еден, така е. Како еден движечки столб по кој што мораме да мораме ние повозрасните да му дадеме импулс да тој понатека се развива. Така е. Јас знам дека една од вашите омилени песни, приватно, е антологиската My Way од Фрэнк Синатра. Да. Денеска ние се потрудивме тоа да го испее за вас Вечеслав. Да. А ние да уживаме со чаша вино. Многу ми е мило да ви кажам. Апсолутно. На здравје. J'aime l'œuvre et je te bouscule. Tout notre rêve est pas comme d'habitude. Sur toi, je remets nos doigts. Je veux que tu me vois comme d'habitude. Ma main caresse tes cheveux, presque magle-moi comme d'habitude. Mais toi, toi tu me tournes le dos comme d'habitude. Oui, je m'habille très vite, je sonde la chambre comme d'habitude. Tout seul, je bois mon café, je sonne en retard comme d'habitude. Sans prix, je t'ai la maison, tout est gris d'eau, comme d'habitude. Mais toi, toi me tournes d'eau, comme d'habitude. Je vais jouer à faire semblant comme d'habitude. Je vais sourire comme d'habitude. Je vais m'aimer comme d'habitude. Enfin, je vais vivre comme d'habitude. I loved and cried. I had my fill, my share of losing. And now, as tears subside, I find it all so amusing to think I did all that. And may I say, not in a shy way, oh no, oh no, not me. I did it my
и в нем сев, де их их знат, то say the things he true feels, I not the words, oh, no one hears, the record shows, I took the blows, and did it my way. It was my way. Извонредно вичество, благодарам Марко. Една од најубавите композиции некогаш напишани. Ова беше на француски, нели? Микс беше ова. Првото француски, првиот дел, вториот дел енглески. Така да, прекрасно. Одлично звучи. Господине Костовски, многу луѓе заминуваат од нашата држава за да работат надвор од неа и да бидат успешни да заработат, но ритко кои се враќа назад во неа да инвестира и да вложува и да она што го заработил надвор да го подели тука со своите. Вие сте еден од ретките кои што може би го прават тоа и може би никогаш математички не е логично да се вратите назад и да вложувате, а да не, на некој начин и да не ви се врати како што треба, но вие го направивте тоа. Се покајавте ли никогаш што од Виена во најдобрите времења дојдовте да вложувате во спортот? Прашањето е многу комплексно, морам да кажам, дека и многу е сериозно. Бидејќи човек кој што се оттиснал од државата за да печели, е сериозен чекор во животот, меѓутоа, исто така предизвикот да се вратиш во сопствената земја уште поголем. Длабоко сум убеден дека доколку останев надвор денеска со бизнисите ќе бев многу посилен и многу појак. Меѓутоа, јас одлучив да се вратам, може би тоа беше одлука на целото моје семејство. Преди се на децата, бидејќи и во тој краток период на нивното живење во Скопје, Македонија, толку се врза за оваа земја, буквално нема зборови како ја да ви го пишам тоа колку, иако они до 5-6 година тука беа во Скопје, после меѓу 14-та и 16-та година беа во Скопје, меѓутоа, еве, тие години толку ги врза за Скопје, што они одлучија да се вратат тука. И тоа беше еден патокас во кој што и ка мене веќе се развија тие чувства, дека сепак 20-20 и кусо години поминати надвор не е мал дел во кој што не да не стекнат пријатели и партнери. Сето тоа беше вред, меѓутоа чувството на она автентично моје го немав таму. И може би тоа беше една од причините што се одлучив да инвестирам во Република Македонија, преди се во најголемиот дел и ден денеска што функционира, тоа се Гринфилд инвестициите, кој што влегов без никакви барање, никакви отстапки, никакви преференции или да не кажам субвенции, едноставно дојдов со најчиста намера да мојот оплоден капитал, напрен капитал надвор да го внесем од државата. Тоа го темелам денеска како еден однос кој што ке мене многу длабок на поврзаност меѓу јас како личност, моето родно место, па да не кажам и моето прво вдишување на воздухот. Некако го мачи човекот да се врати автентично таму каде што е. Е сега, немојте да очекувате дека сите луѓе се идентични, апсолутно. Јас таа разноликост апсолутно ја прифаќам и ја почитувам. Меѓутоа, често пати за не се сите и луѓето во бизнес толку емотивци. Има луѓе кои што имаат повеќе емоции према местото од каде се што се. Има луѓе кои што се многу попрагматични и го чувствуваат мирисот на парите и бизнисот каде. Јас веројатно во овој дел ја малце го изгубив мирисот, меѓутоа повеќе се врати во собствената земја и на секој начин се трудев и се уште се трудам Македонија да ставиме во една рамка во кој што ќе биде прекрасно место за живење. А зашто? Ќе ви кажам зашто е тоа. Македонија е факт дека нема нафта, нема газ. Меѓутоа, Македонија има трајни дадени богатства од природа или Господ, како сакате. Имате прекрасна клима.
Imate prekrasno sonce, prekrasni planini, pasišta, imate reki, imate riba, imate diveč, imate zarzavat, imate ovošti, imate sve što v golemio delo Sjeverna Evropa ne može ni tu da go zamisli to, takvo to bogatstvo što nam Pljuvata ni go dala. Po 12 meseci računajte da vi jeste funkcionalno proizvodstvo koje što raboti skoro 8-9 meseci. Ako pamtite ili od istorijeta izvlečeme nekoj zaključaci, će shvatime deka glad vo regionot okolo Mediteranot nikoj pat ne postojao. Da. Bidiki sama ta klima mu davala nam čovjek na možnost da toj se održi. Može bi to je jedan hendikep vo pogled našeto socijaliziranje vo opšestvoto. Bidiki, ako čovjek nema, zašto skandinavcite se deneska mnogo nanapred otideni? Bidiki socijalniot život kad ni bil наметнат од самата природа. Тие оддалеко нема такви услови како какви што ние ги имаме. Тие на место 8 месеци да имат лагоден живот, тие имат 8 месеци затворени во своите домови. Така. За 4 месеци морале да обезведат какви што се такви во групи, дидат во групен лов, дали на риба, дали на дивеч, дали на огрев, за со цел да способат да може да презимеат, да го преживеат тој период од 8 месеци. И тој социјален аспект мислам дека многу помогнал да го сватат тие народи горе дека умеле да се делат после тој улов. Кој, какво семејство, колку има потреба од дрва, колку има потреба од риба, колку има од дивеч месо. Сакам да ви кажам, некако самиот живот ги натерал тие денеска да се прилагодуваат на условите. Да се прилагодат на условите и многу е лесно кај ни денеска да имплементирате нешто што е од социјален карактер, прифатливо. Додека кај нас тоа е малце потешко. Ве повредуваа што никогаш не ви го признаваа сите она што го вложувате како труд, енергија и финансии во сите оние нешто во кои што се дававте максимално? Не ме навредуваат. Да, по некој пат ќе ме погодат. Јуто генерално не можам да бидам навреден, ако тоа ми го каже мој човек. Едноставно верувам дека тоа се должи на неговата неинформираност или пак додработува нешто за некого, бидејќи научени сме во нашиот реален живот дека се веќе се се претвори во политика, се се претвори во нешто што е далеку од нормалниот живот. Ние сепак мораме да го сватиме дека стопанството е вистинскиот дел од нашето живење. Политиката мора да му служи на стопанството. Не може да сте ми гостина да не го споменеме оној период на Куметал, кога Македонија беше горда на Куметал и кога бевме европски шампиони. Какво сеќавање ви е тој период и како започна таа приказна за Куметал? Никаде прочитав дека случајно сте влегле во ракометот. И па тука треба беше, да го имате тој њух како бизнисмен дека има... Па не, едноставно сметав дека со нешто можам да морам да соложам према својата датко. Видете, вака, тоа е чувство кое што го носам од дете. Бившата СФРЖ, односно во Македонија, мене ми дала бесплатно образование, бесплатно здравство, вработување веднаш, во кое што преку тоа вработување јас сум ги стекнал сите вештини во тој дел што после тоа фактички го капитализира. И не можам да не чувствувам одговорност према ова парче место и према тие луѓе кои што ми дале шанса и према тој систем кој што ми дал шанса јас да успеам. Верувате ми, и тоа се работи кои што човек или ги чувствува или не ги чувствува. Чувство на благодарност, чувство на одговорност, чувство дека некој во животот ти подал мала рака и ти извлекол од нешто. Тоа се работи кој што човек кој што има малце вградено во себе еден систем на само почит и респект, апсолутно тие работи ќе ги почитува. Ѓорче Петров стана буквално случајност. При првиот меч Хипо кој што веќе неколку години, 94-та година, немаше изгубено, доаѓа во Скопје, губи 20-19. И во Македонија се створи една така голема фешта, доаѓаат на реваншот во Виена, ми велат Бојков е председател на клубот, да се видите, кога го гледам Бојков, мој стар школски другар, кој што минало време не сме се сретнале, и после тоа поразговаравме, седнавме, ракометарките беа мои гости, апсолутно направивме еден моабет, и после
два-три месеца ние се договорихме дека јас го преземам Дьоче и дека понатака ќе ја атакуваме кон највисоките врвови во Европа. А се понатаму после е историја. Мислите дека само финансиите се она која што го допринесе да Кометал биде шампион? Јас мислам дека вашиот пристап. Сум ве гледала непосредно во со тие ракометарки. Имав чувство дека имате дури целото ваше семејство, имате родителски фамилиарен однос кон тие дами кои што беа таму. Таа енергија се чувствуваше. Видите, вака, не беше тоа само она импулс. Имаше настап на Кометал да јас не биде присутен. Дали во Македонија говорам за Лига на шампиони, бидејќи објективно на домашен терен бевме неприкосновени најсилни. Немаше настан да јас не отидам таму заедно со целото моје семејство и во кој што не бевме присутни. И објективно со девојките градевме точно како што рековте, чисти, блиски, фамилијарни односи. Односи на доверба кои што ќе се почиват и односи на да го измакнеме максимално од тие девојки што може да го дадат на теренот. Често пати мој најпознати зборови сте. Вие на терен мора да бидете тигрици, а надвор од теренот дами. Видете вака, сепак говориме за жена, кој што апсолутно тоа е многу битно. И верувате ми дека ние тимот кој што долго го правевме, меѓутоа научивме многу работи. Да не бевме не само играчите, туку и целото раководство, начело со Бојков, кој што апсолутно се покажа како добар организатор на и при изборот на играчи и при договарањето на устови, договарање на патување, сите работи, мислам, човек кој што... А јас бев, да не кажам, уставно кажано, Бојко беше лошиот, јас бев добриот. Аха, добро. Таа работа. Ова е тој момент кога овие тигрици... Да, тие тигрици, да, на терен. Колку се силни ве носат на рацата, предпоставам, до ниот момент кога го... Да, кога Пехарот го добив, кога станавме европски шампиони. Многу од нив заради вас остана и во Македонија. Па видете, ние практикувавме една работа која што многу после тоа и се отрази во женскиот ракомет. Ние на секој кој што ќе дојдеш од надвор ракометар, ние веднаш настојувавме да го вклопиме и во националниот тим на Република Македонија, во кој што, ако се сеќавате во тие години која беа Малахова, Бојанова, Македонија достигна и на светските и европските првенства високи завидни места. Да. Индира Кастратович на Европското првенство во Германија беше најдобар стрелец. Така е. Значи, сакам да кажам дека девојките во ниједен момент, независно од нивната национална припадност, секој пат овдека беа примени како во собствена земја, а ние бевме нивните родители и немаше случај кој што девојка кој ќе понудивме државјанство да не го прифати. И тогаш направивме силна репрезентација. Многу од нив основа и семејства тука се. Да, основа семејство. Индира е тука, Малахова е тука, така е. Лела исто така е тука, Платон е тука, еве ги гледам тука. А со останатите кои што не се тука, кои што посебно ми е многу драга, тоа е Киселјова, особа која што навистина она вика, газда, ја играм само за вас. Бидејќи почувствува љубов, почувствува енергија, синергија. А она беше можеби најрационалната играч во целиот тим. Иако не беше толку ефектна во давањето на голови, меѓутоа незиниот процент на реализирани шанси и направени пробиви или пенали или пак од нивна страна напад со фаул. Она беше прекрасно особи. Ден денеска она живее во Ростов. Имаме, си праќаме поздрави. Ќе замолиме некој лето да дојде овде кај на гост. Ја сега замолувам да го видиме моментот кога Кометал стана шампион. Една фанатична атмосфера. Е, само глас ќе ни попуштат. Еве, ја Киселјова. Аха. Цепелини гол! Цепелини гол! 26, према 21. Да. Кометал е европски шампион. Радувајте се сите, кај малите екрани, сите неколку илјадници на градска... Какво е тоа чувство? Да знаете дека... Неописиво е. Сите бепем во транс веќе. Дори, бидејќи најмалиот син,
што умееме да кажеме ние старите скопјенсугарето бидејќи. И тој беше со вас на трибините, го гледавме некаде. Тој беше на трибините со нас и цело време после тоа го носев на кркушки. Ни целото тоа патување ни Скопје, поевоење на бините овдека. Дури не ни приметив дека 4-5 сата јас него не го симнав. А он уживаше бидејќи беше мал, уживаше да го гледа, да ги гледа улиците, да ги гледа колите со знамињата, пењето. Навистина тоа е чувство кое што никој пат нема да исчезне од мојата меморија. Па и во од меморијата на многу, многу граѓани во Република Македонија. Да. Бидејќи сите, не само ние во клубот и целата Македонија пулцираше заедно со Кометал. Едноставно навистина граѓаните на Република Македонија препознаа нешто што е наше автентично и што сакаме да стигнеме, по секоја цена да стигнеме. Затоа велам, не е само играта кој што се игра на терен. Мора да се прават и политики, и дипломати и за игри вон терен. Тоа што сакам сега да го упатам до раководството на Вардар, па и до ракометната федерација, дека градење со институциите на Европската ракометна федерација и на Светската ракометна федерација од клучно значење за македонскиот ракомет. Од клучно значење. Зашо не е само играта ни играчите и квалитетот. Многу значи кои делегати, кои суди, какви цели ќе добијат и какви, уставно кажано, ќе дадат насоки од одредени центри на моќ, бидејќи тоа е центар на моќ. Тоа е се некако менаджирање на сите тие односи во тој... Е, па видите вака, јас бев тој кој што буквално, нели, ние 2001 година бевме казнати како федерација и како клуб. Поради настанот во финалето со Хипо, која удривме господинот Проко. И сега, тогаш ја научивме лекцијата, дека ние со ЕКФ не смееме да имаме лоши односи. И почнавме уште истата година да ствараме една позитивна енергија меѓу нас, ја прифативме казната, меѓу останавме, па благодарики на таа политика што како и ракометна федерација што одевме према ЕКФ и према Светската ракометна федерација, Македонија стана еден денеска многу симпатичен член во Европската асоцијација и во Светската асоцијација. Така да денеска веќе ние имаме делегирано и наши луѓе од ракометот кои што се делови од Европската асоцијација, дали на суди, дали на делегати, на сите работи во кои што сметам дека со тоа обезбедивме едно учество, барам да размислуваме како се движат нештата во нашето секојдневие. Ве консултираат ли луѓето од нашиот ракомет некогаш за совет? Па, ве бараат ли помош некогаш од вас? Не побарале помош, не побарале помош, меѓутоа јас, иако сите, мислам, убав гест беше од господинот Мукаетов, кога сите предходни председатели ни даде почесни титули за почесни председатели, тоа е прекрасен гест, во кој што и сами ответи дека апсолутно тој ќе се советува со нас при евентуално натамошните, меѓутоа не успеа да не собера на едно кафе, макар и да ни каже како размислува, што размислува. Бидејќи сепак на меѓународен план, јас како председател на ракометната федерација објективно имав најквалитетни односи, најквалитетни комуникации, што се од многу битно значење и за федерацијата, и за клубовите кои што настапуваат во европските надпреварувања. Меѓутоа, еве, не успева да ме стават во функција, да ме искористат, условно кажано, во кој што може да добие само бенефит. Не се желам. Тоа е право на секој да креира својата политика така како што сака. Меѓутоа, ние како љубители на ракометот, ние бараме успеси. Дали може би никогаш повторно би биле во таа приказна? Може. Ја мислам дека, мислам, Вардар и со машкот и со женскиот тим ги поминува истите тие, да не кажам, патешествија кои што и ние ги поминувавме, во кој што сакам да им додадам на сета таа работа дека е посебно потребна една нова мала нитка да се додаде. Комуникацијата. Комуникацијата со европските структури. Што тие и ден денеска неа чинат. И не сме тоа да го заборават. Дали директорот, дали мора тој да биде дел од таа структура во ИХФ или во ЕХФ. Мора да бидат.
Мора да бидат на дневна комуникација со одредени луѓе кои што се многу битни со цел да се знаеме што сакаме да постигнеме. Мора амбициите некако да ги нацртаме, да направиме еден крок и систем како да стигнеме до тие амбиции. Вардар има и во машкиот и во женскиот ракомет апсолутно сили да може да стигне до титулите. И јас да ви кажам, јас и ден денеска од срце го поддржувам, бидејќи во самата работа на клубот се вклучени многу бивши ракометарки од комета Ѓорче Петров, што за мене е посебна сатисфакција, бидејќи не само што беа добри ракометарки, туку веќе се отслучуваат и влегуваат во многу посериозна фаза во својот живот, која треба да прават нови ракометарки или да го вивнат нашиот национален спорт на едно повисоко ниво. Е, сега, јас повторно ќе се вратам на музиката, затоа што таа е дел од вашиот живот, она предпоставувам што ви прави да имате повеќе позитивна енергија, повеќе го разбирам како некој ваш издувен вентил, кој што секој од нас треба да го има. Не знам дали многу од нашите гледачи знаат дека вие имате дури два дуета со Арсен Дедич. Да. Тоа е треба вредно да се напомене. Го имавте антологискиот хит «Срце тетовирано» со Александар Митевски. Да. И интересна работа за вас, која што јас ја имам доживеана како впечаток, а и за целото ваше семејство, е дека вие сите буквално во фамилијата убаво пеете и сакате да пеете. Сум присуствувала на ваши забави, значи сите пеете, сите се забавувате, сите сакате да ја сакате убавата македонска песна, убавата песна. Е, јас знам дека една од вашите омилени композиции е и композицијата Wonderful Tonight. Да, Ерик Клептон. Ерик Клептон. Е, дали можам да ве замолам, дали ќе имаме таа чест една строфа заедно со Марко? Како да не? Јас го подготвив и текстот, само... Еден. Дали? Тоа е тоа. Ја би, ако не ви пречи, јас би целата отпел. Одлично! It's late in the evening. She's wearing cold clothes to wear. She puts on her makeup and brushes the long, long hair. And then she asks me, do I look all right? And I said, yes, you look wonderful tonight. To a party and everyone turns to see this beautiful lady walking around with me, and then she asked me, do you feel all right? And I said, yes, I feel wonderful tonight. Ќе го прескокнеме едниот дел и идеме на крајот. It's time to go home now. I got an aching head, so I give her the car keys. She helps me to bed, and then she asks me, no, sorry, sorry. And then I tell her, and then I tell her, as I turn out the light, I say, my darling, you were wonderful tonight. Oh, my.
my darling, you were wonderful tonight. Благодарам. Немам збор. Јас сум многу среќна денеска затоа што имам човек како вас кој што не е оптоварен со функциите, со финансиите, со тоа како тоа ќе изгледа од страна, затоа што секогаш бизнисмените ми биле луѓе кои што изгледаат помалку сурово, строго, не, без емоции. Немајте така. Јас секогаш така сум имала впечаток. Јас сум стопанственик по професија. Добро. Меѓутоа ја имам во живото сретнато толку благи, убави луѓе од стопанственици. Мислам, тоа е една перцепција како во Македонија се однесуваат вистинските стопанственици. Добро. И како се однесуваат над? Па тоа сакав да кажам, ние сме навикнати на таков имидж. Ние сме навикнати на луѓето кои што се во областа на бизнисот да бидат помалку неприродни, да постојано да се во некаков грч, како тоа ќе изгледа од страна. Не знам, така имам впечаток. Е, вие сте ми сосема демант на сето она што го мислам. Видите, вака, мислам, стилот на живеењето, стилот на однесувањето, сето поврзано со главата. Луѓе кои што имате и многу помлади од мене, меѓутоа кои што живеат еден стереотипен живот, добро, многу побрзо се откачуваат од ова општество или многу полесно, односно побрзо не сака да бидат друг дел од овој свет. Јас го правам спротивното. Се трудам да секој пат го сватам трендот и да се вклопам согласно и моето искуство и моите години, меѓутоа да бидам еден човек кој што ќе го дели светот на убави работи. Сакам да го проживеам најдобро што можам мојот живот. А тоа преко самоосознавање, на осознавање на самиот свет, на моето обкружување и секако командите кои што доаѓаат од делот, кој што е најбитен во човечкиот, во човечкото тело, тоа е умот. Ги сакате младите луѓе, мислам дека постојано се трудите да го пратите и трендот кој што тие сами со себе како енергија го носат. Ја направивте организацијата Човекот пред се, во која што има многу млади луѓе, ентузијасти. Прва работа што направивме при Човекот за се, веднаш го формиравме младинскиот клуб, кој што денеска прекрасно функционира. Добре. Обезбедивме финансиски средства да биде точно во центарот на Скопје, на улица Македонија. Ето. На улица Македонија. Символика. И веќе тоа мрежување со невладени организации толку силно настана, што преди два дена имаше еден настан, една дебатна емисија во која во самиот еден стан, условно кажано, од 140 квадрати, преко 200 и 250 луѓе беа присутни млади. Што говори дека навистина младите, доколку им се пружи шанса, тие ќе умеат да го организираат собственото време и да дебатираат на теми кои што се за нив интересни, кои што еднакво се и за мене интересни, бидејќи сакам да го пратам трендот, што е тоа што денеска нуди иднината. Видете вака, младиот човек за мене и да сгреши, тоа е нормално. Али јас да сгрешам, тоа веќе не смеам. Значи, говориме кога говориме за човекот. Човекот е најголемата инвестиција, а уште поголем капитал во секоја држава. Најголемиот капитал тоа е човекот. Ние се уште тие работи не умееме да ги разграничиме. За домашно милениче денес кај ќе дадам 100, 200, 300, 500 евра за да го чувам, да го шетам, да го хранам, да го појам, да го носам на ветеринар. А додека човекот кој што е дали е средно образован за нечија или пак одредена струка има, лаборант, сестра, или пак заварувач, или пак високо образован, денеска си заминува од Македонија, во кој што заминува дури неповратно. Што е најбитно, тој човек кој ќе замине, заминува со себе и оној регенеративен дел во општеството што треба да остане младите поколенија. Затоа, кој ќе слушнам дека млади луѓе заминуваат, а тоа веќе денеска достига рамки на епидемија. Ја, верувате ми, јас сум тажен. Го губиме најквалитетното, најголемиот капитал што една држава го има. Што ве знае да ве засмее? Што знае да ве направи среќен и задоволен? Па да ви кажа, во последно време? Во последно време?
мало внимание. И секако моето дружење со моите кучни пријатели и пријатели од детство. Тоа ми се моменти во кои што два пати недолу ни играме футбол, условно кажано. После првото и второто во футболот имаме трето полувреме кој завршува во кафеана. Аха, добро. Тогаш, мислам, тоа е стварно едно тотално растеретување, бидејќи нема ниту политика, нема ниту бизнис, едноставно, буквално се однесуваме како да сме на свој 16-17 години меѓу нас. Тоа е моја генерација. И сега, јас тоа ќе кажам. Но мислам, нека ве сакаат во друштво и помладите. Во секој возрастен човек живе мало дете. Го негувате тоа мало дете? Апсолутно, го негувам и настојам да го негувам ка сите мои пријатели и другари. Бидејќи тоа е нешто што е основен двигател. Играта, забавата, дали музиката, дали културата, дали стикањето, сето она го прави човекот да се почувствува повозвишено дека на вистина не само што живе, не да живе и да животари, туку да го живе животот со полна плуќа, со полн дух исполнет. Тоа се основните работи кои што сакам да ги пренесам. Бидејќи сум воспитан традиционално, меѓутоа имам голем дел од животот кој што го имам поминато надвор, понад 20 години, 25 години. Сето тоа е ми праведен сублимат како човек кој што кој ќе го спои базичното со тоа стекнатото, доаѓам до еден производ кој што сметам апсолутно мораме да направиме нешто да го имплементираме во Македонија. Тоа е нешто најбавото, бидејќи ние сме европјани по сите сваќања. Меѓутоа, зашто не умееме се уште да бидеме, е тоа е веќе болното прашање што мене се уште длабоко ме мачи. Тоа е можеби потикот или поривот ка мене да секој пат се борам за еден мал чекор, а ком подобро. Ком подобро. Колку ќе успеем во тие работи? Само еден Господ знае. Господине Трифун Костовски, кажавте многу вови мисли вечерва. Уште еднаш ми го потврдивте оној впечаток кој што го имам за вас. Тоа дека покрај сите оние нешта во животот кои што материјално може да се создадат и можеме визуелно да ги видиме, човекот треба да остане човек како што сте вие. Јас би сакала позади вас да ни напишете нешто, некоја мисла, многу паметни нешта слушна вечерва, но она што прво ви паѓа на ум кога сакате да посоветувате некого или пак нешто што си го практикувавте вие по текот на животот. Да ми напишам? Да ни напишете позади, да, повелете. На кое место ќе ми кажете? Еве, јас сега ќе ве упатам. Тоа е тука, позади вас. Можете и тука. Ако е малку рапаво се гледа, можете и тука. Добро. Одека. А ние некаде за крај ќе ги имаме и Вечеслав и Марко. Уште еднаш ќе слушаме нешто од нив. Parla piano, e nessuno sentirà. Il nostro amore lo viviamo io te. Nessuno sa la verità, neppure il cielo che ci guarda da lassù. Parla più piano e vi più vici a me. Voglio sentire occhi miei dentro di te. Nessuno sa la verità. Il grande amore mai più grande esisterà. Insieme a te io resterò. Amore mio, sempre così. De
sentire in occhi miei dentro di te. Nessuno sa la verità, il grande amore mai più grande esisterà. Parla più piano e vi più vicino a me, voglio sentire in occhi miei dentro di te. Nessuno sa la verità, il grande amore mai più grande esisterà. Благодарам. Може би долго траеше, а мислам дека пораката е многу. Да, пораката е огромна. Па можам да ви ја кажам? Може. Вика, Господе, дай ми сила, да го издржам тоа што не можам да го променам. Дай ми ум, да го променам тоа што можам. И дай ми ја мудроста да ги разликувам тие две нешта. Си е кажано. Јас ви благодарам и ми беше огромна чест што бевте тука со нас на улица Македонија. Ви благодарам јас вам, срдечен поздрав до вашите гледачи и слушатели на прекласниот амбиент овдека и срдечен поздрав до вашата екипа која што наистина во ниден момент не ми дозволите дека се чувствувам гостин, како да сум дел од вас. Вие сте дел од овој наш преубав град, дел од приказната за овој град, дел од се оно што се вика успех во нашата država и насомнено го заслужувате местото како најдоброто од Македонија. Драги мои, ова беше новото издание на улица Македонија. Имавме убава музика, убави муабети. Со нас беше Вечеслав Поповски, Марко Деник и господин Трифон Костовски, кој што ја отвори својата душа и ни раскажа многу нешта за кои што може би до сега немавме прилика да ги чуеме и да ги видиме. Останете ми со добро здравје до следното издание и уживајте во репризите. Пријатно!